Денеска имаме два настани, односно два делови кои што се однесуваат на еден настан. Одбележуваме годишнина од Денот на Европа и Денот на победата над фашизмот. Символички на правниот факултет со презентација на истражување кое што го работевме заедно со студентите на правниот факултет и дел од колегите и поранешни студенти кои што завршиле на правниот факултет. И дебатата, како што можете да слушнете, кое што се однесува на пристапувањето на Македонија во Европската Унија. Околу истражувањето, веќе ги спомнавме основните параметри, тие се однесуваат на испитаници средношколци во најголемиот дел, би рекол, од средните училишта, кои што се однесуваат на училишта во четирите плански региони. Тоа се североисточниот, источниот, југоисточниот и повардарскиот плански регион, значи мнозинството од училиштата се опфатени таму и имаме резултати кои што укажуваат на, бидејќи правевме вакво истражување пред 5 години, укажуваат на зголемување на тенденцијата на младите да студираат надвор Македонија. Повторно, имавме вакви тенденции, потоа тие стагнираа, сега пак се зголемуваат. Некаде околу 21% од младите би студирале надвор од Македонија. Ако зборуваме за четврта година, околу 33% би студирале на државните универзитети, од кои што предничат Универзитетот Кирил и Методи во Скопје и Универзитетот Гоце Делчев во Штип. За другите државни универзитети, реално во овие региони интересот е помал. Друго што можеме да забележиме е дека кај оние кои што не би се запишале на универзитетот, тие се околу 30%, реално гледано од четврта година, исто така постојат околу 23-24% кои што би сакале да се иселат. Доколку земеме во предвид дека оваа година за државна матура од овие региони кои што ги споменав се пријавени нешто повеќе од 3500 матуранти за полагање на државна матура, и ако ги вкалкулираме овие статистики кои што не се екзактни, туку се сериозно индикативни, би рекол, тогаш можеме да дојдеме до бројка од околу 900 млади кои што потенцијално би ја напуштиле државата само од последната генерација, што е навистина голема бројка, од кој што најголемиот дел би заминале да студираат надвор, не се работи за трајна миграција, другиот дел би заминале за да работат, меѓутоа таа привремена миграција многу лесно може да премине во трајна миграција и ова е навистина сериозен проблем. Во мотивацијата за изборот на образование, главен фактор е квалитетот на студиските програми и воопшто на универзитетите, а потоа и рейтингот на универзитетите. Факторот, рековме, кој што беше поврзан со пониски трошоци и близина на универзитет, постепено се губи затоа што социјалниот статус на населението се зголемува очигледно. Очигледно е дека во делот на квалитетот студентите предпознаваат дека би имале квалитетно образование надвор државата многу повеќе. Социјалната компонента, интересно, не ја препознаваат, меѓутоа таа компонента, односно компонентата на социјализација и таа компонента предпоставуваме значајна. Многу значајно при изборот е дали имаат блиски пријатели или роднини кои што веќе студираат на некој од универзитетите, значи тоа е фактор што влие. Семејството исто така влие, околу 10%, меѓутоа да ве подсетам, ова се перцепции на средношколци. Ако ги прашаме родителите, предпоставувам дека овој процент ќе се зголеми. Истражувањето е спроведено од година, со примерок од 1069 испитаници во 19 средни училишта и односно во 13 градови во Македонија, во централниот и источниот дел на Македонија. Според овие испитаници, 70% од средношколците би го продолжиле своето образование на универзитетско ниво. Меѓутоа, ги опфанавме и факторите кои што влијаат врз миграција на младите. Односно, тоа се 20% од вкупниот број испитани млади, кои што некои од нив нема да студираат, а некои зголемена тенденцијата за студирање надвор од државата. Според испитаниците, најпопуларните факултети се информатичките факултети, факултетите за медицински науки, како и правните и економските факултети. Најголем број од средношколците ќе студираат на државните универзитети, Кирил и Методи во Скопје и Гоце Делчев во Штип, додека значителен број надвор од државата и најмал број на
приватните универзитети. Денес на правниот факултет го одбележуваме денот над победата на фашизмот како и денот на Европа со еден пригоден настан во организација на студентите заедно со професорот Страшко Стојановски и со асистентите. Ние постојано организираме вакви настани. Денес имаме и отворен ден за средношколците кои што се заинтересирани да го продолжат своето школување на универзитетот Гоце Делчев во Штип. Постојано оставаме простор студентите да истражуваат во текот на нивните студии, да формираат да го презентираат своето критичко мислење, како што ќе биде и на денешната дебата за и против пристепувањето кон Европската Унија. Тоа се дел од мал дел од нашите активности со кои што постојано гледаме да го збогатиме портфолиото на нашите студенти.